Денеска општината ја посетија дечиња кои што ни го разубавија денот, кои ни испеа божикни песни во пресрет на Христовото раѓање. Ни покажа една убава традиција која што сакаме да ја негуваме, да ја продолжиме, да покажеме какви песни се пеат во духот на нашата религија, во духот на православието и на вистина ни причинија огромно задоволство на мене и на нашите вработени. Јас сигурно сакам оваа традиција да продолжи така како што треба, во исправен пат, во духот на нашата религија, во духот на православието, да се очистат некои навики кои што може би до сега беа во некој друг правец, така да за ова отец Јаков ќе ви објасни малку повеќе. Јас би сакал тоа да го прифатиме и да го негуваме и да се гледаме за убави работи и во иднина. И оваа година со благослов на неговото високо преосвештенство митрополитот Струмички господин Наум, и ние станавме учесници од нашата епархија во таа општа иницијатива на нашата црква да се возобнови древното предание на пењето на коледарски песни кои што се со христијанска содржина и кои што го воспеваат и го објавуваат Христовото раѓање наспроти некои песни коледарски со деструктивна содржина каде што не се ни спомнува Бог. И фала му на Бога, секоја година се помасовно и поживо и погласно станува пењето на оваа песна Вечниот Бог. И ова година ја посетивме општинската зграда на Струмица, како ете на фигуративен начин како заеднички дом на сите струмичани и отука ја испраќаме нашата порака преку овие деца кои што дојде и го воспева Вечниот Бог дека Христос се роди за нас и за наше спасение од Адам до последниот човек.